Град Скопје може и без приватни превозници, го организираме јавниот превоз, правиме реформа на јавниот превоз, ќе влеземе во процедура и за набавка на нови автобуси, на нови еколошки автобуси, нешто кое што е поддржано и од Советот на градот Скопје за следната година. И со самото тоа што беа повикани да се јават на огласот како превозници, домашните правни лица, и да си ја работат оваа работа доколку са, така сакаат чесно, а никој не се пријавил, тоа кажува многу. Град Скопје нема никаков долг да се разбереме. Градот Скопје издава дозвола за вршење на јавен превоз, овие лица го прекршија тој договор доколку сакале да работат чесно, имале можност да се пријават.